Екстремните временски услови би можеле да бидат причинител за смртта на 152.000 лица во Европа до 2100-та година, доколку не се преземе ништо во врска со климатските промени, велат научниците. Од списанието Lancet Planetary Health пишуваат дека топлотните бранови би предизвикале 99% од смртните случаи кои се поврзани со временските услови, од кои најпогоден ќе биде јужниот дел на Европа. Од Истражувачкиот центар на Европската комисија предупредија дека доколку не се преземе ништо со намалување на емисиите штетни гасови, смртните случаи би се зголемиле од 3000 годишно во 2010-та до 152.000 во годините меѓу 2071-та и 2100-та година. Оттаму велат дека двајца од три луѓе во Европа ќе бидат погодени од природни катастрофи до 2100-та година, што е драстична разлика од еден во 20, како што беше случајот на почетокот на 21-виот век. Според информациите, истражувањето опфаќало седум видови на екстремни временски услови, меѓу кои топлотни бранови, шумски пожари, суши и поплави. Тимот разгледувал извештаи на природни катастрофи од 1981-та до 2010-та година и ги споредил овие информации со предвидувањата за напредувањето на климатските промени, како и зголемувањето на населението и миграциите. Според нив, емисиите на штетни гасови предизвикани од ефектот на стаклена градина ќе доведат до зголемување на температурите за 3 степени Целзиусови на крајот на овој век, споредено со почетокот на 90-тите години. Сепак, експерти од Националниот универзитет во Сеул, Јужна Кореја, велат дека истражувањето можеби е преувеличено. Според нив, луѓето лесно се адаптираат на екстремни временски услови поради напредокот во технологијата.